Почитувани, минатата недела граѓаните имаа можност да слушнат 3 извонредни вести. Невработеноста падна на рекордно ниски 24,6%. Американската компанија Key Safety Systems започна со работа во Кичево и ќе вработи 1000 луѓе. А турската компанија Атаймач ќе инвестира 10 милиони евра во откупно дистрибутивен центар во индустријската зона во општина Илинден, со што ќе бидат отворени 100 нови работни места. СДСМ нема одговор, ниту капацитет за да парира на ВМРО ДПМНЕ на конструктивен начин кога станува збор за проекти од општо добро за граѓаните. Единствен одговор кој може да го понуди СДСМ е деструкција и фабрикување на нови афери и манипулации. Резултат на ваквите негативни сценарија се тонење на рейтингот на СДСМ и континуирано зголемување на разликата и предноста на ВМРО ДПМНЕ. Најновите изјави на Кире Наумов, Љупчо Николовски и Александар Кирацовски повторно се на истата линија. Тие сакаат да го оспорат избирачкиот список и системот на адреси по кои се организирани сите избори досега, вклучувајќи ги изборите кои ги организираше СДСМ, а ги доби ВМРО ДПМНЕ во 2006 година. Граѓаните се свесни за кого гласале и како гласале. Нивното право на глас не може да биде оспорено од стравот на СДСМ од излегување на избори. Досега не беше наведен ниту еден случај со кој беше оспорен основниот демократски принцип – еден човек, еден глас. Се што видовме беше проблематизирање на системот на адреси и улици. Истиот систем кој функционира со години наназад и со кој се реформира интензивно изминативе години. Вистината е таа дека ВМРО ДПМНЕ победува во 9 последователни изборни циклуси со разлика од 200.000 гласови, затоа што се бори со програма и со проекти кои директно се одразуваат врз животот на граѓаните. Значи разликата меѓу ВМРО ДПМНЕ и СДСМ не е 10 гласа, не е 100 гласа, ниту 10.000 гласа. Разликата е огромна и нема да биде надмината со континуирано лажење и манипулирање и фабрикување на афери од страна на СДСМ, на кои, верувајте, им се смее и Даниела Рангелова и незините соседи од Брвеница. Ги повикуваме СДСМ да не ги попречуваат подготовките за изборите и да не размислуваат за сценарија со кои повторно Македонија ќе ја стават во заложништво на нивното немање на капацитет за се изборат за довербата на граѓаните. Граѓаните мора да добијат и ќе добијат шанса да го реализираат своето врвно демократско право, да гласаат и да дадат мандат на идната влада, да ја извлече Република Македонија од политичката криза во која што е втурна СДСМ. Ви благодарам.